Денеска се одржа седница на Советот на Општина Прилеп, на која што беше усвоен кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Прилеп за четвртиот квартал од 2019 година и предлог одлука за проширување на средства на буџетот на Општина Прилеп за 2020 година. Советниците го усвоија извештајот за реализирани активности на детската градинка Наша иднина Прилеп и дадоа согласност за програмата за реализација на дејноста со финансиски план за 2020 година на Градската библиотека Борка Талески Прилеп. Советот на Општина Прилеп на денешната седница го усвои правилникот за користење на средства од буџетот на Општина Прилеп за субвенционирање на дел од трошоците на граѓаните за купување на клима уреди, односно инвертори и велосипеди за 2020 година. Тоа е една одлука која што Советот имаше донесено, односно беа определени средства во буџетот на Општина Прилеп со буџетот 4 милиони денари за субвенционирање на набавка на клима уреди и 2 милиони денари за набавување на велосипеди на граѓаните на Општина Прилеп. Преку овој правилник се утврди начинот на користење на овие средства за набавување на клима уреди, граѓаните ќе имаат можност да добијат 10.000 денари, односно 50% од вкупната вредност на клима уредите, но не повеќе од 10.000 денари, а за набавување на велосипеди, граѓаните на Општина Прилеп ќе можат да искористат 50% од вкупната вредност на набавениот велосипед, но не повеќе од 5.000 денари. Преку овој правилник, со денешното негово усвојување, ќе биде објавен во јавен гласник и веќе почнува постапката за аплицирање. Постапка за аплицирање ќе се однесува прв дојден, прв услужен, врз основа на примерите кои што ги имале другите општини на подрачјето на нашата држава и преку примерите кои што се одвеле за вакви слични активности кои што ги имало Министерството за економија. Преку оваа програма, преку овој правилник, преку овие средства кои што се доделуваат на граѓаните од буџетот на Општина Прилеп, бараме начин да ја заштитиме животната средина, односно да ја покренеме свеста кај граѓаните за користење на вакви клима инвертор уреди за се со цел да се заштити животната средина на подрачјето на Општина Прилеп. Со денешното изгласување на Совет на Општина Прилеп на правилникот, веќе со неговото објавување во јавен гласник и во медиуми, ќе отпочне постапката за аплицирање преку целокупна документација која што ќе ја донеси со одлука градоначалникот преку формирање на комисија за доделување на овие средства. Тоа сето е опфатено преку правилникот кој што ќе биде ставен на јавен увид на граѓаните на Општина Прилеп. Денеска Советот на Општина Прилеп го усвои правилникот за користење на клима уредите, но на денешна седница членовите на Советот на Општина Прилеп ја изгласаа и предлог одлуката со која на Евгенија Најдовска се доделува средства во висина од 250.000 денари собрани од турнирот во мал фудбал Свети Никола за натамошно лекување на нејзиниот малолетен син Дејан Најдовски. Тоа се средства кои што беа обезбедени со традиционалниот турнир Свети Никола, кој што се организираше минатата година, и овие средства, кои што се на посебна сметка на буџетот на Општина Прилеп, се со одлука на Совет се доделуваат на семејството за понатамошно лекување на Дејан Најдовски. Советот денеска донесе одлука за легализирање на бесправно изградените објекти на граѓаните на Општина Прилеп. Во правец на ова, знаете дека на секоја седница се трудиме максимално да бидеме ажурни, се со на цел граѓаните да час поскоро си ги легализираат своите бесправно изградени објекти.